Термин за вести на програмата на телевизија КТВ. Добро вечер, почитувани гледачи. Градоначалникот на Обштина Кавадарци и кандидатот на ВМРО ДПМН е за втор мандат Александар Панов денеска ја пресече црвената лента за градинката во село Ваташ. Почитувани ваташани, навистина е прекрасно чувството кога се даваат финанси за нешто и финансиите фаќат место. Ова беше една идеја од претходниот совет, идеја на луѓе кои што навистина нели секогаш не можеме да се присетиме што се можеме да направиме, меѓутоа кога дојде до мене лично идејата да делот домот се реконструира и пренамени во детска градинка, тогаш во самиот момент ја прифатив ова идеја и навистина денес сум среќен што на Ваташа му се понуди ова мала градинка, односно за околу 50, може би и 60 деца да можат да се сгрижат во овие простори. Ваташа е дел од Кавадарци и има многу население, имаме мали деца, дај Боже да се раѓаат уште повеќе. На нас ќе остане другото да доградуваме и да правиме нови објекти, а на граѓаните од Ваташа или населаните од Ваташа ќе биде да раѓаат деца и да ја зголемуваат нашата популација. Сакам само накратко во интерес на вас и во интерес на јавноста да истакнам дека ова инвестиција чини 2,5 милиона, околу 2,5 милиона денари. Тоа се пари од буџетот на Општина Кавадарци, од оперативниот буџет, а дополнително уредувањето и доуредувањето ќе го завршиме со помош како на бизнис секторот од градот, така и со помош на владата на Република Македонија, од која што очекуваме во наредниот период и да одобри неколку вработувања со цел да комплетен кадар настапи тука и да децата ја имаат, ги имаат сите предуслови и сите бенефити кои што ги користат и децата како од градот. Нека е за многу години, ова е уште еден доказ како ние ги сакаме нашите деца да ви служи за навек и да се раѓаат многу деца. Благодарам. Точно како што кажа градоначалникот, денеска е среќен ден за сите, среќен ден за градинката и за Ваташа. За нас градинката беше предходно посреќен ден кога од локалната самоуправа и од градоначалникот ја чувме веста дека домот на културата, односно библиотеката ќе се пренамени за градинка и така да користам моментот еве лично од мое име и од име на сите вработени да се заблагодарам што ми ова идеја за отварање на градинки по селата ја бара многу години уназад, но почна да се остварува. И сметаме дека ова ќе биде прв чекор што ќе одеме натека и во другите села да отвараме мини градинки, бидејќи децата се наши и најголемото богатство. Кандидатот за градоначалник на Сојузот за еднината Петијан Китев на пресконференција денеска рече дека јавното предпријатие Комуналец ќе го претворел во вистински сервис на граѓаните, а добивката ќе ја реинвестирал во јавни објекти ако стане градоначалник. Почитувани граѓани на општина Кавадарци, јавното предпријатие Комуналец е под најдиректна и непосредна ингеренција на локалната самоуправа, а со тоа и на градоначалникот. Самото функционирање на ова предпријатие е во корелација со градоначалникот и затоа ви се обраќам. Доколку добијам доверба на 24 во недела, ќе посветам многу внимание како во функционирањето на ова јавно-комунално предпријатие, така и во работењето на јавно предпријатие Комуналец во насока на тоа Комуналец да стане вистински сервисен центар на граѓаните на општина Кавадарци. Во изминатиот период, на ваше изненадување, сите добивте по високи сметки за вода и комуналии, цената на водата се покачи енормно, со што и нашите онака скромни буџети дополнително се намалија. Од оно што е ветено, ништо не е реализирано, а повторно сме неми сведоци на рестрикциите и немањето вода. Не држат оправдувањето дека се прават интервенции, а сето тоа да се случува токму во предизборниот период. Ако е во добивка предпријатието, како што ни информираат од јавното предпријатие Комуналец и од сегашната актуелна локална власт, сметам дека тие средства, најдобра шанса, најдобра можност за Кавадарци е да се реинвестираат во јавни добра тука во Кавадарци. Сеедно, дали е тоа во спорт, култура, екологија или во она што значи приоритет утврден од самото јавно предпријатие.
Што добивме всушност сите овие 4 години од ваквата позиција која што сега ја има комуналец? Речи си ништо. Рестрикциите продолжуваат, а сметките за вода енормно високо се покачија и по однос на сметки за вода директно зголемени заради цената на водата, а од друга страна и заради зголемувањето на цената на износ на смет. Ова јавно предпријатие е ставено во функција на комплетната изборна кампања на ВМРО-ДПМНЕ. Се делат селективно канти за смет на нивни членови, што е противзаконски, бидејќи сите граѓани подеднакво плаќаат за ѓубрарината. Сведоци сме и на злоупотребата на партиските вработувања во ова предпријатие, од страна на ВМРО-ДПМНЕ, односно од локалната власт. Многу позначено е што после толку години постојат се уште села, не само во Рамничарскиот, туку уште повеќе и во Подкожувскиот дел, селски населби кои се запоставени од страна на локалната власт и се уште не се поврзани со квалитетна водоводна и канализациона мрежа. Иако сме во 21 век, постојат села кои се уште користат бунарска вода или пак само вода за пиење од една селска чешма. Нема ништо од ветеното, а граѓаните од овие селски населби го дадоа гласот токму за актуелната локална власт. Токму затоа време е за промени, а тоа ќе го сторам јас како градоначалник заедно со мојот тим. Но не само да ветам како сегашната власт, туку ако ја добијам вашата доверба, Кавадарци и сите села и населби кои припаѓаат на општина Кавадарци ќе добијат јавно комунално предпријатие кое ќе биде во служба на општото добро на сите граѓани, а вработените ќе бидат квалитетни и стручно квалификувани луѓе, а не партиски послушници. Ја барам вашата доверба за иден градоначалник на општина Кавадарци. Токму затоа ве повикувам на 24-ти да заокружиме реден број 42 Бетијан Китев за градоначалник и реден број 42 Зоран Бањански како носител на советничка листа од Сојузот за Едината. Искрено, чесно, одговорно. Време е за промени. Денес градоначалникот Александар Панов додали околу 60 на решенија за легализација на тиво изградени објекти. Во салата на Обштинското собрание денес градоначалникот Александар Панов додели решенија за легализација на диво изградени објекти. Решенија добија физички и правни лица. Денешниот ден доделивме 63 решенија и ова го правиме многу пати до сега, меѓутоа изразив желба да јас ги лично им ги доделам овој пат, со цел да нели периодично одбележуваме нешто што е политика на владата и кое што во изминатиот период доби еден облик или едно тело. Секогаш и овој пат нема да испуштам тоа дека владата на Република Македонија имаше сенс за овие луѓе, сенс за тоа дека имаат изградени објекти кои што не сакаме да ги урниме и кои што се во функција и на нив и на стопанството или бизнисите кои што ги терат. И токму заради тоа, локалната самоуправа Кавадарци беше една од првите десетина локални самоуправи кои што го ја превзе надлежноста во делот на легализација како и на градежното земјиште и така, еве, непосредно имаме можност да им ги доделиме решенијата, да им посакаме среќа и секако нели да нивната вредност ја дигнеме многу повисоко тоа што беше. Овие граѓани, за жал, можевте да видите дека има и некои дел од граѓани кои што пред 5-6 и повеќе години имаат платено одреден процент или цел процент на комунали, популярното авансно плаќање, за кој што оваа локална самоуправа нема никаква вина, се довеле до тоа да за 5-6 или повеќе години не добиат ништо од локалната самоуправа и да сега на некој начин негодуваат за тоа. Ние имавме во изминатиот период и 2 или 3 тужби кои што завршија во корист на локалната самоуправа и токму заради тоа мене ми преостанува единствено да изразам жалење за таквите луѓе кои што и биле изманипулирани, платиле одреден износ, а за тоа не добили ништо. Кандидатот за градоначалник на ВМРО-ДПМНЕ и актуален градоначалник Александар Панов денеска најави продолжување на градскиот кеј до Брушанскиот мост и целосна замена на азбесно-цементните цевки и комплетна смена на асфалтот на сите градски улици. Се наоѓаме тука за да одбележиме реализација на уште едно дело на ВМРО-ДПМНЕ во Кавадарци. Луѓето нам ни веруваат врз основа на делата и токму заради тоа се наоѓаме тука да одбележиме завршување на еден капитален проект и истовремено да најавиме
врз основа на ова што сме изработиле до сега, да најавиме продолжување на ваквиот проект до Брушанскиот мост. Кога сме кај водата во градот, сакам јавно граѓаните да слушнат дека во наредниот период од 4 години комплетно ќе ги санираме цементно-азбестните цевки во градот и кавадарци повеќе нема да има во главните цевководи цементно-азбестни цевки. И исто така, комплетно ќе ги санираме сите главни улици, односно комплетна смена на асфалтната маса на главните улици во градот Кавадарци. На пресконференција денеска од името на стечајците, сите стечајци во Кавадарци на гласање и подршка за сојузот за еднината ги повика председателката на стечајните работници од Македонија Лилјана Ѓорѓиева и кандидатот за градоначалник Бетијан Китев. Еве денес сме тука во просторија на Социјалдемократски сојуз за да повикамо членство на стечени работници да се пресуди за ова ненародна власт. Ке кажем само три примерка зашто. Затоа што стечени работници не видаа никакав бенефит од градоначалника актуелнога од ВМРО-ДПМН. Метален завод, метални индустријски завод, тој МИК, Кавадарци 4 години ги лже луѓе дека ќе го отвори завод, меѓутим нема ништо. Немају никакав бенефит нити помоќ од општина за комуналије. Нити било у какав социјален поглед, значи немаше помош за оваа категорија на работници. Три закона паднаа, значи во собрание за обештетување на стечени работници, сега е четврти пат исто предложен од Социјалдемократски сојуз и коалиција, и ќе видиме што ја тешко дека ќе биде и овај пат изгласан. Што сакам да кажам? Сакам да кажам, да ги повикам мои стечени работници секаде, во секој град, да излезат слободно, без страв, да си гласаат за оној за кој утре ќе му пружи или во врска со комуналија градоначалници помош, или ќе се изгласа предлог закон за стечени работници. Да не се плаша од ништо, зашто оној кој изгуби очи не мора да плаче за веќе. Во продолжение на средбите кои што како кандидат на Сојузот за еднината и на Сдруженото опозиционна коалиција тука во Кавадарци ќе имаме денес, еве и средбата со стечајните работници, идејата за зацврстување на нашата соработка која што и до сега ја имавме со нив, оди во насока на тоа да по добивањето на градоначалничкиот мандат, по конституирањето на новиот состав на Совет, веднаш Советот и новиот градоначалник да испадне со конкретна програма, упатена и наменета само за стечајците во Кавадарци, кое што ќе значи субвенционирање на нивните трошкови по разни основи. И во делот на комуналиите, и во делот на струјата, и во делот на превозот, нормално, доколку стечајците имаат потреба од нешто такво. Тоа се скромни барања, барања кои што секој еден посветен градоначалник би требало да ги реализира. Од друга страна, знаеме дека еден градоначалник има обврска да се грижи за својот народ, посебно за оние кои што се социјална категорија или кои што се необештетени се уште од државата, а долг период дале голем придонес во работниот процес во Република Македонија. Токму затоа мислам дека наредниот период, упатувам преку со тоа и порака до стечените работници од Кавадарци, да се охрабрат, да се осмелат и во недела на 24 март масовно да испаднат на гласачките места, да дадат поддршка за редниот број 42, за Бетијан Китев како кандидат за градоначалник и за носителот Зоран Бањански како носител на советничка листа од Сојузот за еднината, со тоа ќе дадиме шанса. Пресконференција денеска одржа пратеничката на ВМРО-ДПМН од Кавадарци доктор Весна Пемова. Почитувани кавадарчани, дозволете да ви се обратам како ваш пратеник во врска со локалните избори 2013 година. Предстојните локални избори ќе бидат избор меѓу ветување и остварување на нови, сериозни проекти, финансиски заокружени и за одговорни извршители од едната страна и критики, деструктивност, празни зборови и безидејност од другата страна. Но овие локални избори ќе бидат и референдум на кој граѓаните ќе можат да ја дадат својата поддршка на политиката за преродба која ја ветивме и која посветено ја исполнуваме.
Со масовна поддршка на реформите, изградбата и привлекувањето на странски инвестиции, граѓаните на најдобар начин ќе му порачаат на најголемиот лажго меѓу македонските политичари Бранко Црвенковски, конечно да си замине во историјата и да не спаси сите нас од неговите црни сценарија и насилни обиди да се врати на власт. Бранко Црвенковски досега во континуитет покажа дека не му е до Кавадарци. Минатите локални избори, СДС подржа еден независен кандидат за градоначалник, кој пред некој ден го избрка од партијата и јавно искажа толку тешки обвинувања за неговата работа и тоа за периодот додека беа заедно. Овој пат повторно нема свој кандидат, па го позајмиа од друга партија, од Нова социјал-демократска партија. Понудија едно младо момче без еден ден работно искуство, а треба да се носи со сериозни предизвици и да води општина и град како Кавадарци. Во трката за градоначалник и советници во општина Кавадарци на овие локални избори се појавија уште неколку истрошени и безидејни политичари кои ниту имаат програма за тоа што ќе прават за нашето Кавадарци, ниту пак имаат визија. Почитувани сограѓани, пред 4 години ни ја дадовте својата доверба и подршка за проектите што ги ветивме со тогашната програма. 4 години подоцна овие проекти, од кои голем дел беа поддржани од вас, се претворија во дела. Вие што гласавте за нашите зборови, сега можете истите тие зборови да ги видите пред себе како конкретни дела кои ви го подобруваат животот во секој сегмент. Токму затоа, бидете сигурни дека новите проекти што ви ги нудиме со новата изборна програма ќе се реализираат во следните 4 години. На предходните локални избори ви порачавме дека заедно сме посилни. Во изминатите 4 години тоа и го потврдивме. Општината даваше поддршка на владините проекти, а владата ги поддржуваше локалните проекти. Остваривме многу проекти со заеднички напори меѓу централната и локалната власт. Значајна за Кавадарци е секако соработката на локалната со централната власт во процесот на надминување на долгогодишните проблеми на лозарите со откупот и исплатата на грозјето, како и субвенционирањето на лозарството. Најдобар пример за соработката на локалната со централната власт, при што се обединија напорите на владата за привлекување на странски инвестиции, со напорите на градоначалникот и Советот за локален економски развој на општината, е секако инвестицијата на германската компанија Drexel Mayer. Таа гринфилд инвестиција за Кавадарци ќе значи решавање на најголемиот, најгорливиот проблем невработеноста. Ќе значи задржување на нашите синови и ќерки овде, наместо да заминуваат по работа во Скопје, во други европски земји или во далечната Америка, својата иднина да ја градат во родното Кавадарци. Новата фабрика некој ја нарекува ренесанса за Кавадарци, но јас ќе ја наречам со еден збор кој ние од ВМРО-ДПМН ви го ветивме, а тоа е преродба. Самиот тој проект е доволен за да можеме со гордост да кажеме пред сите вас дека веќе сме го отсвариле нашето ветување за преродба, вистинска преродба за Кавадарци и преродба за целиот Тиквешки регион. И затоа, и сега на овие локални избори со исправени глави и горди стоиме пред вас и повторно ја бараме вашата доверба, бидејќи ние тука не застануваме. На овие избори, за разлика од нашите политички противници, ви нудиме нови дела. Нови дела за нов напредок,
нови дела за подобра општина Кавадарци, затоа што Кавадарци се сака со дела, Македонија се сака со дела. Во нашата изборна програма ви предлагаме нови 166 проекти со чија што реализација кад Кавадарци ќе стане поубаво и подобро место за живење. За остварување на тие проекти гаранција се досегашните резултати и луѓето кои ви ги нудиме. Луѓе кои се докажани во тоа што го работат, луѓе за кои стои поддршката од партијата на ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Затоа, за да продолжат делата, ве повикувам на 24 март масовно да излезете и да ја дадете вашата поддршка за кандидатот за градоначалник, актуелниот градоначалник на Кавадарци, господинот Александар Панов, со реден број 19 и за советничката листа на ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра Македонија, предводена од госпоѓа Горица Пеливанова Вилхем, со реден број 4 на гласачкото листче. Со тоа, сите вие на најдобар начин ќе ја покажете љубовта кон Кавадарци и ќе помогнете Кавадарци да добие уште многу нови дела. Да живее Кавадарци! Пресконференција одржа и носителот на советничката листа на ВМРО-ДПМН Горица Пеливанова Вилхелм. Почитувани, како председател на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН и како носител на советничката листа, должност ми е да ве подсетам дека локалните избори представуваат највисок чин на демократско изразување на граѓаните и нивната директна партиципација во креирањето на политиките кои се однесуваат на вашиот секојдневен живот. Сакам да ве поканам на престојните избори да излезете масовно и да гласате во фер и демократска атмосфера. Така ќе придонесете кон изградба на Македонија како земја со полн демократски капацитет, свойствена на секоја европска држава. Искористете го вашето граѓанско право, тоа е истовремено и ваша морална и граѓанска обврска, непосредно да одлучувате за вашата иднина и за иднината на вашите поколенија. Вашиот глас е ваш влог во напредокот на општина Кавадарци. Со вашиот глас гласате за нови патишта и улици, за нови детски и спортски игралишта, реконструкција на училишта и нови детски градинки, посилен економски развој. Гласајќи за ВМРО-ДПМН, гласате за дела. Заокружете го бројот 4 за советничката листа на ВМРО-ДПМН и носителот магистер Горица Пеливанова Вилхелм и кандидатот за градоначалник господинот Александар Панов со реден број 19. Својата програма и заложбите околу борците од Тиквешијата денес пред членовите и симпатизери подржувачи на Обштинскиот сојуз на борци ги презентираше кандидатот за градоначалник на Кавадарци од редовите на Сојузот за еднината Бетијан Китев. Во Сојузот се представија и кандидатите за советници од СДСМ. Денес во продолжение на активната изборна кампања која што ја има Сојузот за еднината, носителот на советничката листа Зоран Бањански и јас како кандидат за градоначалник на Сојузот за еднината реализиравме на наше големо задоволство средба со Сдруженијето на борците тука во Кавадарци. Цениме дека ова невладина организација мора да биде многу повеќе застапена во наредниот период и преку нивните идеи, но од друга страна и преку продолжување на делото на борците, уште повеќе заради тоа што, ако може да се каже дека на некој начин идниот градоначалник би требало всушност да биде десна рака на Сдруженијето на борците, заради тоа што има и потенцијал, има и ресурси локалната самоуправа да испадне во пресрет на барањата на оно што го барат борците и подржувачите на делото на борците во Кавадарци. Сметаме дека тоа се скромни барања кои што не надминуваат било каков законски лимит и дека доколку ја добијам довербата сега во недела на 24-ти, ќе сторам се сите нивни барања да веднаш да се реализираат уште во првите неколку месеци од мандатот и сметам дека на тој начин соработката која што сега ја фактички ја верификуваме преку овие средби, ќе ја продолжиме на тој начин што не само борците кон нас, туку и локалната самоуправа кон борците ќе може да ги
искаже своите благодарности како за слободата, како за државотворноста на Македонија, така од друга страна и за одржување на делото на борците тука на територија на град Кавадарци. Имаме посебен план, посебна програма, кој што сега ќе го дефинираме и разговараме, што е она што во првите неколку месеци точно треба да направиме за Сдружението на, за Сојузот на борците, и од тој аспект, пак ќе повторам, доколку на 24-ти добијам доверба од граѓаните, ќе ја реализираме таа програма. Чекор по чекор, акција по акција, од првиот ден, се додека сме во позиција да ги решаваме проблемите, оние барања кои што ги има Сојузот на борците, ќе ги реализираме до последно. Така да јас сум им благодарен и за овозможената средба денес тука, но од друга страна сум благодарен и заради тоа што како невладина организација не испаѓаат во пресвет како коалиција Сојуз за иднината, опозициона коалиција која има за цел да направи нешто повеќе за град Кавадарци. Носителот на советничката листа, група избирачи, Ѓорѓи Бебеджаков, синок имаше средби со жителите на село Сопот. Мојата одлука да се кандидирам за ова независна советничка листа беше со цел што повеќе можам да влијам на ситуацијата на живењето на луѓето оде во Кавадарци и околината со сите села. Како што јас сакам, како што сакам да кажам, овие избори се многу битни за вас, бидејќи до сегашната локална самоуправа ја водеа луѓе, водеа колку што може и колку што може, но сепак имаше и некои од тие советници кои си ги гледа своите, првен си ги гледа за себе, потоа гледа за другите луѓе, но најмалку гледа за луѓе. Мојата цел ќе биде, покрај тоа што главната цел мојата е откупот на грозите, да можам да влијам во општината за да го подобриме и живота на граѓаните, на Кавадарци, на жителите надвор од Кавадарци и сите оние работи што вас тиштат преку мене да можеш да ги остварите. Бидејќи вие сте од страна, помалку кои сте присутни во градот, некако немате представници во општината, а јас некако сум поврзан со вас преку овие соработки што ги правиме со откупот на грозито, постојано се слушаме по телефон, постојано контактираме, така да и понатаму ќе контактираме ако имаме потреба од други работи. Знам дека Сопот е едно од селата кои најмногу има штета претрпено од откупот на грозјето. Тоа се деси што се деси, не треба да дозволиме ќе повторно да се деси. Вие оваа година имате шанса, ова визба што ја правиме во Марена, таа визба во прв момент ќе биде некаде околу 1,5 милиони килограми грозје, со тенденција да се шире, но тоа ќе биде и еден откупен пункт каде што грозјето ваше ќе биде пресено во штип во нашата голема винарија. Ние како визба до сега, она што сме рекле, сме го исполнили, ние како менеджери добро ја тераме работата и ова година успеавме комплет, значи да го продадеме виното, исплативме она што требаше да се исплати, делот што остана до крајот на овие 2-3 недели ќе биде и тој исплатен, значи она како што сме договориле, така и ќе биде. Кандидатот за градоначалник на ВМРО ДПМН е за Неготино Ванчо Апостолов, синоќа имаше средби со жителите на Тимјаник и Долни Дисан. Се приближува крајот на предизборната кампања, а со тоа финишираат и политичките активности на партиите учеснички во изборниот процес. Кандидатот за градоначалник со општина Неготино од ВМРО ДПМН е Ванчо Апостолов, синоќа одржа мини митинзи во селата Тимјаник и Долни Дисен. Пред насобраните жители на селото, тој ги истакна приоритетите на својата програма. Неготино треба да се гради. Неготино треба на секое ниво да се издигнува. Неготино може да го гради само една политичка гарнитура која досега покажала со дела. Тоа е ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за помена Македонија. Која иднина ја кажува Бранко Црвенковски? Која иднина народот ја има со Бранко Црвенковски, кога го знаеме неговото минато? Сите го знаеме минатото и нема да го повторуваме. Затоа ќе ја запечатиме политичката кариера на Бранко Црвенковски и преку неговите полтрони, кои на локално ниво се поставени по негова лична врска, без програма, без никакви проекти, излегуваат, одат по вашите кучи и викат, ветуваат брда и долини.
но со тоа нивче кое е препишено од програмата на ВМРО ДПМНЕ не можат да не потценат, бидејќи ние сме сите совесни граѓани, знаеме кој работел и кој ќе работи во иднина. ВМРО ДПМНЕ ветува реални и остварливи проекти. ВМРО ДПМНЕ после 4 години ќе произведи дела и за тие дела ќе даде отчет исто така пред вас сите тука после 4 годишниот мандат. Субвенциите на чело со премиерот Никола Груевски ќе се дават се повеќе и повеќе и во наредниот 5 годишен период. Има генерална стратегија во земјоделието ВМРО ДПМНЕ. Грозјето мора да се плати до 30 април тие сите што не го платиле. Тоа не значи дека не може да го платат у септември или октомври. Ама доколку до 30 април не го платат, на сите винарии ќе им биде одземена лиценцата. И за тоа ни еден стопанственик нема да се дрзне да го стави клучот на винаријата и да не откупува повеќе грозје кога гледаме прогрес во винскиот процес. Покрај Апостолов на мини митингот се представија и кандидатите за советници на листата на коалицијата за подобра Македонија. Заедно своите најблиски соработници пред присутните тие ја представија програмата со која што настапуваат на изборите, доколку ја добија довербата на граѓаните за да ја извршуваат највисоката општинска функција. Пресконференција одржа и кандидатот за градоначалник на општина Росоман Гоце Величковски. Почитувани сограѓани, на 24 март се избира нова локална власт. Јас како кандидат за градоначалник со мојот тим стоиме зад интересите на граѓаните на општина Росоман. Општина која ќе биде сервис на граѓаните. Општина во која што граѓаните нема да живеат со страф и уцени. Ќе работиме за подобро Росоман. Наш приоритет се граѓаните и нивниот живот, нивното достоинство, вработување и нивните пари. Тоа е услов за поквалитетен живот, а со самото тоа побогати граѓани и побогата општина. Меѓуопштинската соработка и регионалниот развој мора да бидат подигнати на повисоко ниво. Регионалниот развој е шанса за развој на целиот регион со можност за нови инвестиции. Еднаквоста на регионите и услов за еднаквост на сите во Република Македонија. Мора да работиме во развојот на регионите. Тоа е надлежност и обврска на локалните власти. Општинскиот празник Духовден фест ќе биде туристичка атракција. Росоман мора да биде препознатлив по производството на праската. Ќе се подобри и меѓународната соработка. Легализација на диво изградените објекти ќе биде завршена и средствата ќе бидат наменски потрошени за изработка на нови урбанистички планови. 10 пати ќе ја намалиме цената за легализација на деловните објекти и ресторанти. Од 2500 денари по метар квадратен, цената ќе биде 250 денари по метар квадратен. Ќе ги намалиме локалните такси и давачки. Ќе ја намалиме цената на комуналиите за нови објекти. Секоја фирма што ќе има директна соработка со општината, 3% од наплатените средства ќе ги инвестира во развојот на спортот, културата и на невладените здруженија кои функционираат на територијата на општина Росоман. Почитувани сограѓани, на 24 март се гласа за нашата и ваша иднина. На 24 март гласете за кандидатот за градоначалник Гоце Величковски, подреден број 11. По повод 17 март денес им беа врачени признанијата на најхуманите во Кавадарци. По повод 17 март, денот на Црвениот крст на Република Македонија и денот на крводарителството, општинската организација на Црвен крст Кавадарци во соработка со локалната самоуправа и градоначалникот Александар Панов денес им ги врачија признанијата и наградите на најхуманите кавадарчани крводарителите за успешноста на општинскиот Црвен крст и рангирањето на истиот на петтото место во Македонија според бројот на дарувани единици крв, како и континуираното надминување на годишниот планиран број дарувани единици и постигнување на бројка од 1939 крвни единици, гордо пред присутните, говореше председателот на Кавадаречкиот Црвен крст Димитар Каракулев, кој не остана рамнодушен на успехот, па ја нагласи и бројката на 98 крводарители кои изминатата 2012-та ја означиле со по 4 пати дарувана крв. За хуманоста на крводарителите и нивните успеси говореше и градоначалникот Александар Панов. Во ова прилика сакам само накратко да ви се заветам, бидејќи секогаш го правам тоа кога доделуваме вакви награди, дека поддршката на локалната самоуправа ќе продолжи понатаму.
не заради друго, туку заради фактот што вие ја обавувате или ја извршувате најхуманата работа во Општина Кавадарци во Република Македонија, а тоа е дарувате дел од вас за другите луѓе, за да спасите живот и така натаму и така натаму. Токму заради тоа, не само јас, туку и цело Кавадарци и цела Македонија ви е крајно благодарна. Сакам да ве охрабрам да продолжите со овој хуман гест, а ние како локална самоуправа ќе останеме секогаш зад вас да ве поддржуваме. Обштинскиот Црвен крст и градоначалникот Панов награди и признанија им доделија на крводарителите со по 4 пати дарувана крв за мажи и 3 пати за жени во една тековна година, за 20 пати, 50 за 75 и 100 пати дарувана крв. Павле Тодоров, Джоко Еленов и Зоран Лазаров добија признанија за 50 пати дарувана крв, Джорджиев Методи за 75 пати и за 100 пати дарувана крв, Зоран Стоев и Илија Ставров. Посебно признание од организаторите им беше доделено и на навивачката група Лозари. Вчера и Општина Росоман ги додели признанијата за најхуманите крводарителите. Многу наскоро Росоман ќе добие клуб на крводарители, најави вчера градоначалникот Стојан Челазов на свечената манифестација која локалната самоуправа ја организираше во чест на најхуманите крводарителите. Лазов потенцираше дека е горд што токму од Росоман потекнуваат луѓето кои во листата на успешни крводарители се на врвот. За градоначалникот на Росоман, крводарителството е хумана работа на која се спремни само оние со широко срце. Токму затоа крводарителите се на посебно место кое засега општината го негува скромно, но во иднина според Лазов оваа категорија граѓани ќе биде посебно третирана. Во знак на благодарност за хуманоста во чест на 17 март, денот на Црвениот крст на Македонија и ден на крводарителството, локалната самоуправа обезбеди скромни подароци кои градоначалникот Стојан Челазов им ги врачи на крводарителите од Росоман заедно со признанијата изготвени од општинскиот Црвен крст. Такви признанија вчера добија крводарителите со 5, 10, 20 и 25 пати дарувана крв, а подароци во знак на благодарност за хуманоста и поттик за и понатаму да им се помага на болните и ранетите, градоначалникот им додели и на неколку крводарители кои во една тековна година во случајот минатата 2012-та дарувале 4 пати крв. Денес на градскиот плоштад во Кавадарци беше отворен штандот на Дирекцијата за заштита на личните податоци, која преку кампања ги едуцира граѓаните како да се заштитат. Преку штандот на градскиот плоштад во Кавадарци денес граѓаните се едуцираа како да ги заштитат своите лични податоци. Станува збор за кампањата «Отворени денови за заштитата». Елена Стојановска, подпарол на Дирекцијата за заштита на личните податоци, во изјава за КТВ зборува за целиот настан. Оваа акција на Дирекцијата за заштита на личните податоци заедно со Организацијата на потрошувачи на Македонија не е поврзана со локалните избори, се погоди да биде во тој период, меѓутоа оваа година по втор пат го организираме истиот проект, кој што се случува во втората половина на месец март. И оваа година сме во соработка со 10 банки и 3 друштва за наплата на долговите, и оние материјали кои што на граѓаните денес и во Кавадарци ги делиме се однесуваат на тоа кога во една банка може да не побараат фотокопија од лична карта, матичен број. Значи тоа се прашања кои што реално и секој ден сите ние си ги поставуваме, без разлика дали менуваме пари, подигнуваме плата, аплицираме за кредит, значи постои голем обем на нашите лични податоци кои што реално банката и мора да го има за да може да ни ја обезбеди банкарската услуга која што ја бараме. Исто така често си поставувам и прашање кој ни се јавува на почеток на месец, нели да не потсети дека доцниме со плаќање на некоја рата, значи тоа се друштвата за наплата на долговите. Значи во овие наши информативни материјали се објаснети сите законски основи и сите можности кои што ги имаме за заштита на нашите лични податоци. Во соработка сме, како што кажав, со банкарскиот сектор и со друштвата за наплата на долговите, меѓутоа граѓаните кои што се сомневаат може би дека нивните лични податоци на погрешен начин или на неправичен начин се обработувани, можат и на овие отворени денови да остават свој коментар, прашање, представка до дирекција.
комисијата или до организацијата на потрошувачи на кој што нели соодветно по завршувањето на денот ќе им биде и одговорено. Секојдневно имаме ситуација во која што граѓаните се јавуваат да се консултираат, да побараат совет, меѓутоа се повеќе ги користат и другите правни лекови од типот на поднесување на барање за злоупотреба, да се утврди некаква злоупотреба, меѓутоа ја користат и можноста да поднесат иницијативи за вршење на инспекциски надзор, значи таа можност ја имаат согласно Законот за заштита на личните податоци, значи до дирекцијата да поднесат иницијатива за конкретна компанија, фирма, институција за која што сметаат дека на несоодветен начин ги штити нивната приватност и потоа нашите инспектори нели во процедура на инспекциски надзор да го проверат конкретниот случај. Денес во локален музеј галерија беше отворена изложбата Прогонети, затворени и осудувани за самостојна Македонија. Прогонети, затворени и осудувани за самостојна Македонија е темата на изложбата поставена во локален музеј галерија Кавадарци, која свечено беше отворена денеска. За организацијата на изложбата, како и за нејзината значајност пред присутните, накратко говореше Весна Ѓорѓиева, кустос историчар на уметноста и археолог од името на домакинот, но за истата пред присутните представници на локалната самоуправа, градоначалникот, културни работници и останатите љубители на уметноста и историјата, говореше авторот Петре Камчевски, виш кустос, советник историчар, актуелен директор на музеј галеријата. На почетокот сакам да ве поздравам и да ја најавам оваа изложба како Прогонети, апсени, осудувани за идеите за самостојна Македонија, на која се представени еден мноштво документи, негде повеќе од 600 документи за апсењата, за голготата кој што им се случило на голем број македонци, организирани во неколку политички организации и легални групи, како што го викале, или власта, како што ги нарекла, терористички групи. Најголемиот дел од овие групи настанале како резултат на нерешеното национално прашање во Македонија, целосно нерешеното национално прашање во Македонија по завршувањето на Втората светска војна, меѓутоа и не до крај решеното територијално прашање на Македонија, односно неможноста да се обедини сите делови од Македонија во една целина. Нова изложба се представени голем број, значи документи, материјали од на кои што може да се види дека во тој период во Македонија дејствувале голем број на илегални групи. Значи по ослободувањето од 1945 до 1955 година на територијата на Македонија се појавиле 105 илегални групи или терористички организации како што ги нарекувала власта. Тие во себе членувале или во нив членувале повеќе од 6.500 луѓе, македонци. Против 4.200 од нив се воделе судски процеси и најголемиот дел од нив се затварани на казна затвор од 4.000 до 20 години затвор, а 242 од нив се осудени на смрт и се екзекутирани. Значи на оваа изложба може да се видат голем број документи, материјали од и исто така голем број организации. Најпознати организации во тој период во Македонија биле организацијата или легалната група или 903-та Демократски фронт на Македонија, која што ја организирале тројца македонски интелектуалци. И тоа доктор Илија Чулев, лекар од Кавадарци, поранешен народен пратеник, доктор Димитар Златаров, правник од Охрид, доктор Коста Хрисимов, исто така професор. Значи, тројци интелектуалци, оваа организација ја проширила низ целата територија на Македонија. Организацијата изработила свој печат и свој штембил. Нејзината идеја била изземање на Македонија од рамките на Југославија и формирање на самостојна македонска држава. Со денот на пролетта се слави и денот на екологијата 21 март годинава. Поради временските услови, пошумувањето го одлага клубот на денот на дрвото, но оттаму председателот професорот Томе Лисичанец најавува дополнителни активности за пошумување. Денот на екологијата секако ќе се одбележува, затоа што екологијата е нели широк поим, се однесува на сите аспекти на живењето. Меѓутоа, пошумувањето еве втора година во пролет изостанува. Тоа не е заради изборите или за било која друга причина, ами од чисто практични климатски, да речем, причини. Имено, до пред некој ден врнеше и снег,
и ние сме на јужни краеви, па кај нас е малку и посуво, ама во останатите делови по на север од нас во Македонија се уште се е кално и со снег, а додека во расадниците, садниците веќе, како што гледам и по дрвата, по овошките, веќе потеруваат. Така што пошумувањето би било доста ризично. И заради тоа и ова пролет, значи пошумување нема да има, иако нема да биде безич, пак се продолжува со она акција Садница Плюс и се спрема известна количина на желат од дрвото македонски даб, за кој што сега испитуваат каква е состојбата, баш од Сабајле разговарав горе со централата на денот на дрвото. Може би после изборите, значи на почетокот на април, да бидат засадени тие желади од македонски даб. Во секоја општина ние имаме како комисија, нели, клубот, во соработка со шумското стопанство, и на тие места што ќе ги одбереме, таму ќе се посадат. Доаѓањето на пролетта и денот на екологијата денес го прославија најмладите од детската градинка Рада Поцева, клон Детелинка. Во знакот на природата најмладите продефилираа низ градскиот плоштад. Доаѓањето на пролетта и денот на екологијата денес по традиција го прославија најмладите од детската градинка Рада Поцева, клон Детелинка. Во знакот на пролетта и нејзините карактеристики насмеани дечињата продефилираа низ градскиот плоштад. Денеска го одбележуваме како по традиција денот на пролетта, 21 март, и во исто време ден на екологијата. Децата и самите ви кажат со своите стихови кои се нивните екопораки за зачувување на чистата и здрава околина и воопшто природата. Тие се мали еколози, а сакат пројата, сакат цета природа и се даваат од себе и се радуваат многу на овој ден, подготвени од дома. Па за тоа им се заблагодаруваме на родителите за трудот што го вложиле во изработката на маските. Им се извинуваме заради измената на терминот и местото каде ќе се собираме. Ама најавено е дека утре на вистина ќе одиме во градскиот парк и таму да посадиме цвечиња, семиња за цвече, веројатно и дрвца. Тоа се одложи за утре. А се извинуваме уште еднаш во име на цел колектив на родителите заради тоа. Ви ги поздравуваме сите и порачуваме тие како возрастни, кои секогаш досега да продолжат да даваат добар пример на децата за тоа како се чува природата и како се сака и како се чува и одржува чистата и здрава околина, како умно се штеди за се во интерес на децата, за нивна поубава иднина, нели? Најмладите знаат за пролетта, ја сакаат и уживаат во неа. Барем така ни рекоа денес и не почестија со една еколошка песна. Дали знаеш кој ден е денеска? Ден на пролетта. Ја сакаш ли пролетта? Да, пролетта. Пролетта, ја сакаш ли ти пролетта? Да. Екологија е добро однесување кон растенијата и кон животните. На природата треба добро чување од загадување и уништување. Трва садиме и цвечиња, семе, јубре не растуваме, јубно штедиме. Ние сакаме, знаеме, умееме, во чиста околина да живееме. Учениците од Средното општинско земјоделско шумарско училиште Ѓорче Петров од Кавадарци денеска за почиста и здрава средина организира акција за пошумување во дворот на комбинатот за никел Фени Индустри. Денес во кругот на Кавадаричкиот комбинат за никел Фени Индустрија во чест на 21 март, денот на екологијата, беше изведена акција за пошумување. Истата беше во организација на Фени Индустрија во соработка со Земјоделско шумарско училишниот центар Ѓорче Петров, каде ученици заедно со нивните професори беа ангажирани во садење на дрвца во дворот на претпријатието, се со цел за здрава и чиста животна средина. Денес го обележуваме денот на екологијата, 21 март, имаме акција на пошумување на косините на патот овде во кругот на Фени Индустри, инаку се работи за континуитет во пошумувањето. Ние овакви акции редовно имаме во текот на целата година, во зимскиот период, кога дозволуваат временските услови, напролет и наесен поинтензивно.
За денес во план е да посадиме околу 3000 садници, инаку во текот на оваа пролет се планирани околу 10000. Да споменам дека тие садници се добиени во соработка со Министерството за земјоделство и шумарство, односно со подрачната единица од во Кавадарци и со шумско стопанство Бор. А денес на наше големо задоволство акцијата ја извршуваме со учениците од земјоделското средното земјоделско училиште во Кавадарци. Продолжуваме и утре. Значи денес го одбележуваме денот на пролета, а утре во рамките на нивната редовна практична настава ќе продолжиме и понатаму. Инаку во Фени има околу 100000 садници, уште од самиот почетокот пред 30 години кога е почнат со работа, тие редовно и се обновуваат оштетените секоја година и се посадуваат нови, како денес, нели, со цел заштита од ерозија и така натаму. Така да тоа е еден континуитет, меѓутоа и убав начин да се одбележи денот, кој што не е посебен денес. Јас сум Недев Гончев од Средното шумарско училиште Ѓорѓе Петров Кавадарци и денес еве имав можност да пошумуваме во фабриката Фени Индустри. Пошумуваме косини со багрем. Јас сум Елена Настева од Средното училиште Ѓорѓе Петров Кавадарци. Денеска сме во Фени, исто така пошумуваме багрем. За да спречиме ерозијата на земја. Обштинскиот совет за безбедност на собраќајот на патиштата Кавадарци синок ја одлучи обштинскиот надпревар детски семафор ќе биде на 10 април. Обштинскиот совет за безбедност на собраќајот на патиштата синок ја на редовна седница која ја одржа во салата на Обштинското собрание одлучи обштинскиот надпревар детски семафор годинава ќе биде на 10 април. Со почеток од 11 часот овој пат на 10 април на посебно обележан полигон на градскиот плоштад учениците од обштинските основни училишта ќе се надпреваруваат во полигонскиот или практичен дел од детски семафор. Пред тоа, со почеток од 9 часот, во Обштинското основно училиште Димката Ангелов Габер од Кавадарци ќе се одржи и тестирањето. Обштинскиот совет за безбедност синоќа ги формираше и комисиите потребни за успешна организација на надпреварот. Со едногласна одлука се формира комисија за полигон, тестирање, комисија за практичен дел, информирање и комисија за доделување на наградите. Обштинските советници за безбедност ветуваат успешно организација на детски семафор и очекуваат поголема подготвеност на училиштата и нивните ученици како учесници во надпреварот. Најуспешните од обштинскиот надпревар покрај признанијата кои ќе ги добијат на локално ниво понатаму остануваат со предизвикот за подготовка и учество во регионалниот и државен надпревар. Состојбата на оштетениот мост на реката Вардар кај пепелиште денеска ја проценува стручни лица. Во работ на посета на мостот на реката Вардар кај селото Пепелиште Неготинско, на регионалниот пат Неготино-Штип, кој веќе неколку дена е во прекин поради оштетување на мостот, денес беа стручни лица на чело со директорот на Агенцијата за патишта Лјупчо Георгиевски. Денес сме во работ на посета на местото каде што е, треба да се санира мостот. Дојдени сме со три градежни фирми кои што изјавија интерес за вклучување и отпочнување со некакви градежни активности. Согласно оние владени заложби, т.е. на патствие што ги имаме добиена како јавно предпријатие за државни патишта, моравме под итно да изнајдеме средства и тоа го сторивме. Прво за техничко решение кое е изготвено од градежен факултет, а веднаш после тоа е доставено званични понуди до три компанији поголеми градежни фирми кои што се занимаваат со оваа дејност. Денес, како што кажа на почетокот, сме дојдени на лице место да видат каква е настаната да се состојба, само со една цел да дадат што е можно по-добра понуда и по-реална понуда. Очекуваме некаде до средината на наредната недела, т.е. рокот им е среда или четврток да достават званична понуда и веднаш што им се створат услови, тоа значи во текот на наредната недела склучиме договор и се отпочне со градежни активности на санација на мостот. Ќе се санираат стобните места кои што се најоштетени, почнуваме од стобното место број 6 кој е најоштетено и очекуваме според напацијата што ги добивме од градежен факултет, веднаш после тоа мостот да биде пуштен во употреба, значи за леки коли, не за камиони, а после тоа ќе остане се санираат уште 4-те останати стобни места кои што се исто така ризични и коритото, т.е. обалата од едната страна. Ова ни е итно потребно да го направиме за да биде
стабилен мостот, меѓутоа тоа не значи дека на тоа ќе станеме. Веднаш после тоа од програмата на јавното предпријатие ќе се обезбедат средства на комплетно санирање на мостот. За тоа како ќе тече санацијата говореше и професор доктор Горан Марковски. Времето утре ќе биде делумно облачно и нестабилно со температура до 15 степени. Гледавте вести, ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер со нашата програма.